А сега одиме со утринската тема, Небојша Ќамилов, како туристички водич, како дел од туристичката мапа на градот, така натаму, како дел од луѓето кои што, нели, како туристи доаѓаат овде, па вие како некој кој што ги познава многу повеќе работите, сте овде со нас. Беше провокација една фотографија, која што веројатно многумина ја видоа, аквадуктот и она ѓубре, односно мини депонија пред него. Ја имаме таа фотографија, ќе ја поделиме со гледачите. Тоа ми беше мина провокација за да позборуваме до кога нема да мислиме или до кога ќе се однесуваме, како да кажам, без како да сме најлошите суштества, не најхуманите, да речам, суштества на планетата Земја. Добро утро, Ката. Добро утро на вашите гледачи. Таа фотографија од аквадуктот ја направи една колешка и ја сподели со нас. Навистина е репрезентативна за колку лошо знае понекогаш таму да изгледа околината околу тој споменик на културата. Проблемот со аквадуктот, ако почнеме од него, е што едноставно тој споменик се наоѓа во едно запуштено подрачје. Значи тоа да, и пристапот е и пристапот, значи целиот тој дел околу аквадуктот едноставно наликува на било кое запуштено приградско парче земја како што повремено луѓе ги користат како депони. Тоа е проблемот. Да. Сега тој, ако мене некој ме прашува, јас би можел да дам предлог, например, целиот тој простор околу аквадуктот, иако тука имаме проблем со поделбата на ингеренциите, затоа што дел е од касарната Илинден, дел е од општина, дел е од град Скопје, но доколку се најде некој добар заеднички јазик, би можело да сето тоа да се претвори во еден огромен парк. Во кој што во самата средина би се наоѓал аквадуктот, луѓе би биле привлечени, тука не би било веќе едно запуштено и напуштено место каде што може некој да си дозволи да донесе и да истресе ѓубрето, ако би било место кое што би било осветлено, дури и навечер, посетувано. А самиот аквадукт би станал попривлечен за скопјани, би бил заштитен од вакви случаи. Така, кога ги носите луѓето или не бараат често туристите да бидат дел, да бидат? За среќа аквадуктот не е на вообичаената мапа на посетувани места, но бидејќи ние го промовиравме него нели со брошури, со книги, луѓето дознаваат дека постои, едноставно сакаат да одат таму. И тогаш имаме лутрија на што ќе налетаме. Ако е после дожд, одите таму со кола или со автобус, одите по земјен пат. Да возите по кал. А ѓубрето е посебно приказно. Имаше дури случај пред неколку години, диви копачи на не знам какво богатство ги оштетуваа столбовите носечки на самиот аквадукт. Да, па беа реставрирани од страна на претпоставам Министерство за култура или Завод за заштита на споменици. Значи едноставно беа враќани во првобитна состојба. Тоа е се последица на запуштеноста на целиот простор. Да. Добра оваа идеја со парк, ми се допаѓа. Може би треба да размислиме. Апсолутно, тоа е еден огромен празен простор кој што може, например, аквадуктот у средина да се наоѓа во еден плоштад, каде што околу би имало клуб и вака, по периферијата, пошто е огромен простор, спортски игралишта, значи целиот тој простор поширок може да се осмисли на сосема поинаков начин. Но за жал кај нас кога се осмислува интервенција во просторот, тоа се сведува на урбанизација, односно градење на зграда, што не му е потребно на тој простор. Така е, да. Матка е, велите, посебна приказна пред да почнеме со овој разговор, а и таа е дел од мапата на Скопје кога станува збор за туризмот. Може би на вашите гледачи да им објасниме една основна работа. Ние туристичките водичи си имаме работа со луѓе кои што најчесто се едно ноќевање, два ноќевање во Скопје. Значи ние имаме многу кратко време. Како пропатување, така како условно кажано, да. Па дури да се Скопје не е приморско место, па некој да седи тука 10 дена. Значи најголемиот дел од посетители се тука на ден, 2, 3. Ние имаме многу лимитирано време да ја покажеме есенцијата на градот и на земјата. Значи што е Скопје, што е Македонија. Најчесто имаме некои 3 часа во централниот дел од градот. Тоа е она што сите ќе го видите и тоа е оној впечаток што сите ќе им остане. Ние знаеме скопјани дека има делови од градот кои што се прекрасни, дека животот во Скопје уопште не е лош. Така. Ама тоа што сите ќе го видат, тоа е централниот дел од градот. Односно од Стара железничка преку плоштад Македонија до Стара чарша и Кале. Тоа е она кое што сите ќе го видат. И споредено со некои други градови во поблиското и пошироко соседство, каде што централниот дел од градот е во одлична состојба, а другите дел од градот знаат ја се распаѓаат, кај нас во Скопје мислам дека е обратен случајот.
Централниот дел од градот, оно што секој ќе го види и кај што најголемата фреквенција на луѓето е оно што е во најлоше состојание. Да. Еве да почнеме од старата железничка станица, која што еве со години беше во склоп на една огромна градежна менажерија, не беше ни осветлена навечер, а сега сето тоа се реши, односно се заврши, но се уште тој објект сега е пломбиран од едната страна, буквално како пломбирана капеница, и се губи во целата таа маса. Главната пешачка улица Македонија, добар дел од плочникот е веќе зрел за обнова. Зрел за обнова, да. Па ќе дојдеме кај црквата, која што е преку 10 години во изградба, Константин и Елена, која што вака кој ќе видиме оддалеку делува навистина монументално, но се уште е затворена со тараби, градежна зона преку 10 години. Да. Истечен е рокот за градба на тој објект. А он е се уште се уште градиш. Па од тогаш доаѓаме кај музеот на мајка Тереза, каде што пред нејзиниот споменик е несреќно поставен еден киоск за брза храна. Така е. Навистина не ми јасно со која логика е тоа стајно таму, потполно го блокира погледот и пристапот на споменикот, а со тој на музеот. И на се, да. Плоштадот е посебно приказна, знаеме дека таму се уште имаме градежна зона, значи зборуваме преку 15 на години на плоштадот нешто се гради во градба. Да. Ако одиме кај порта Македонија и лево и десно од неја имаме две згради на кои што почна да им се менуваат фасадите, се уште е градежна зона. Да. Шкртање графити по камени мости посебно приказна. Па кога ќе отидеме А миризбата на под камени исто така посебна приказна. Како да не знаеме дека телевизијата е визуелен медиум, затоа се фокусирам на тоа што се гледа, не на другите аспекти. Да. Од другата страна. Тешко е поминувањето со велосипед па и пеш под камениот, навистина тешко. Имавме проблем со години се градеше низ центарот, па моравме да смислуваме од каде да се потнеме, сега имаме проблем што со години нештата стојат недоградени, па е тоа дискутабилно да објасниме што се случува всушност. Помеѓу Министерство за транспорт и врски и зградата Ибни Пајко има едно парче зграда кое што е се уште циглата се гледа, значи неуредена фасада. А ја направиле една дупка некоја направија, не знам што правеа меѓу кај споменикот на Филип II, тука што е. Нели има една фонтана и до фонтаната имаше некој дел што се преградуваше, некаков плочник кој што се... Имаше тука еден простор кој што беше долго ризла, трева, сега го уредија малку. А, добро, средана. Тука е повторно проблемот со ингеренциите, што е под кого и секој пере раце од свој дел од ингеренциите. Посебна приказна е, например, пристапот кај Стоковна куќа мост, бивша, значи пристапот кон Чаршија, каде што таму тек плаче за една обнова, затоа што е се сосема испокршено. Калето е запуштено. Ми рековте дека некои делови кои што треба да ги зачуваме се уништени. Значи не е само ѓубрето прашање. Калето е посебна трагедија, ќе кажам искрено, затоа што го има истиот однос како и аквадуктот кој што е вон на периферија на градот, ова е во сред град, а го има истиот однос. Лани до сред лето таму не беше ни искосена трева, буквално имаше по 1 метар висока трева. Едино нешто што значи се прави на Калет откако завршија археолошките ископувања под водство на Драги Митревски и откако почна онаа реставрација на зидините и се планираше да се направат 3 музеи, знаете дојде до најнесреќен инцидент каде што некои денешни политичари беа инволвирани. Од тогаш по најму Калето има статус кво, односно ништо не се случува, ништо не се мена. Трите музеи кои што почнаа да се градат, два од нив беа веќе изградени самите градби, никогаш не се отворија, на едниот од нив денеска е стаклото испокршено, вратите кои што се направија на реставрираните кули се обиени, дури и решетките кои што ги штитат оние два влеза од трите кои што не се користат, се искршени, така да може кој сака да се протне. Калето е посебна приказна. Да. Калето е посебна приказна. Имаме време само уште матка да ни кажете во една минутка ако можете да сумирате што ви се случува кога ќе отидете и ќе однесете туристи на матка. А матка е, како да кажам сега, ние кои што го имаме веројатно не знаеме да го цениме. Но оние слики и фотографии со самото патување со кајак по матка или со нели видите, матка е нешто што сите ние се помалку и помалку го посетуваме сваќајќи што се случува таму. Се работи за многу во споменик на природата, но едноставно се наоѓа на доста непристапно место. И за викенд особено таму се прават неверојатни гужви, при што вие не можете да пристапите, да си одите откако ќе дојдете. И самата посета е многу знае да биде непријатно искуство. Доаѓаат автобуси тамо од
од најразни места, доаѓаат посетители кои што буквално не трошат ни денар таму, така што економијата на градот нема никаква корист од тоа, а ќе донесат по 50 патници кои што секој од нив да фрли по едно ливче, веќе имаме проблем. Да. Добро, ова беше само накусо, Сумирање. Сумирање на состојбата. Тука сме да бидеме секогаш некаков коректор, па ако можеме и вака, кажувајќи ги работите, јас ви благодарам што сепак вака искрено ни објаснивте како изгледа приказот Ние сме на тие градот. кои што се на терен и покушаваме нештата што ги увидуваме да ги промените. Да ги пренесеме до Така е. институциите кои што не секогаш се на терен. Да, и уште нешто само да споменеме, она со глутницата кучиња, заради тоа што го кажав и во најавата. Да, Велите некако треба да спасуваме туристи и од тоа е проблем не само на кучиња. туризмот, и сите овие проблеми се не проблеми само на туризмот, проблеми се пред се на граѓаните. сите нас, така. Да. Значи знаеме дека низ централно Скопје и низ другите делови од Скопје имаме кучиња кои што знаат да бидат ретко агресивни, едноставно кога имате глутница од 3, 5, 7, 10 кучиња кои што се вртат околу вас, не на секого му е пријатно. Така е, да. И тоа е нешто со што се среќаваме и во туризмот, кога група туристи ја пратат 3, 4, 5 куќиња по половина час низ центарот на градот. Да. Нивеша, ви благодарам за благодарам гостување и се надевам дека следниот пат кога ќе дојдете ќе зборуваме убави фотографии, гледавме инсерти од дронов од Скопје, така во Скопје да го запаметиме или да го исчистиме барем во нашите глави и да излеземе и никој да ни фрли. Сите нешто може да се подобрат, апсолутно.